преносот. Зоран Нефовски ќе ни ги прикаже уште еднаш головите. Ова беше 26-та минута, кога беше соборен Вручина од Гал, а потоа и успешен реализатор. Шкендија поведе со 1:0. Тоа беше круна на воведните моменти со неколку шанси. Во 33-та минута Велковски изравни на 1:1 со овој фантастичен удар со глава. Со овој резултат заврши првото полувреме, а на почетокот на вториот дел во 51-та минута уште една мајсторија на Вручина за ново водство на Шкендија од 2:1. Велковски исто така двоен стрелец 2:2. Во 61-та минута и круна на надпреварот, голот на, го гледаме уште еднаш, голот на Велковски, круна на надпреварот, ова мајсторија на Маријан Алтипармаковски во 68-та минута за победа на работнички од 3:2 против големиот ривал, против големиот конкурент, против моќната екипа на Шкендија. Ете, драги гледачи, со задоволството од ова што го